Завршуваат градежните активности на улицата Широк дол во Штип, каде што се изведува финалната фаза на реконструкцијата, асфалтирањето на преостанатиот дел од улицата, како и површините пред стамбените згради и просторот за паркирање. Иако првично не беа опфатени со проектот, овие зони се додадоа поради реалната потреба на граѓаните. Градоначалникот Иван Јорданов рече дека за оваа намена се издвоени над 1,5 милиони денари, со што улицата Широк дол конечно добива комплетно нов изглед, согласно програмата и планот за инфраструктурно уредување. Добро, се наоѓаме на улица Широк дол, останатиот дел од улицата која што во изминатите неколку месеци целосно беше реконструирана, е предвидено да биде денес изасфалтиран со опфаќајќи ги површините пред стамбените згради и една површина за паркирање на возилата на жителите од стамбените згради, површина која што заради други околности не беше опфатена во првично предвидениот проект, но имајќи во предвид дека е користена и дека овде има неколку стамбени згради, веќе се финализираат со денешниот ден активностите за завршување на предвидените активности на улица Широк дол, асфалтирање. Повеќе од 1,5 милиони денари се одвоени за оваа намена и со тоа комплетно улица Широк дол ќе биде реконструирана согласно програмата и согласно проектот. Она на што ќе се работи во следниот период, Јорданов истакна дека ќе биде улицата Пиринска, на која што, како што рече тој, во изминатиот период се работеше на подземната инфраструктура. Освен улицата Широк дол, на која што денес ќе се работи, морам да напоменам дека во следните денови фокусот ќе биде ставен на улица Пиринска, на која што во изминатиот месец се работеше на промена на подземната инфраструктура, заради опфаќањето на тротоарските површини и заради опфаќањето на неколку краци од самата улица Пиринска, имавме одреден застој, во име на тоа се извинувам на жителите од улица Пиринска, но очекувам кон крајот на оваа недела да се засили динамиката и да и оваа улица биде завршена согласно она која што го предвидуваме во програмата за уредување на градежно земјиште. Паралелно на изведбата на улица Пиринска, фокусот ќе биде ставен на булеварот Партизанска, кој што исто така на делот каде што имавме одреден застој, ќе биде со позасилена динамика во делот на изградбата и верувам дека ќе успееме заеднички во намерата да урбанизираме што е можно поголем дел од градот со нова инфраструктура и со рехабилитација, реконструкција на постоечката инфраструктура која што ја имаме на територија на општина Штип. Инаку, градоначалникот Јорданов најави дека паралелно на работните активности на улицата Пиринска ќе се работи и на булеварот Партизанска, кој во овој период ќе добие засилена динамика во делот на доизградбата.